Со отворањето на градската капела од 1 октомври за виничани важи законската обврска за користење на истата. Секој покојник кој што од после утврдувањето на смртта во рок од 2 часа треба секој покојник да биде донесен во мртовешницата во рамките на градската капела, каде што ќе стои се до излагањето 2 или 3 часа пред погребот. Градската капела ќе работи 24 часа во текот на денот. Кога ќе се утврди смртта, семејството на покойникот е должно да го пријави тоа во ЈПС Солидарност Виница. Понатаму се ангажира оператор, кој што оператор од болницата или од семената кутија ќе го донесе покойното лице во градската капела и треба се известат поповите во Македонската православна црква. Ценовникот за користење на капелата верниците ќе ги чини околу 3000 денари, од кои 2000 денари за користење на ладилникот, 500 денари за изложување на починатиот во мртовечница за верски обреди и 500 денари за користење на просторот за подготовка на покојниот. Со отварањето на капелата ќе се надмени досегашната традиција со организирање поворки по улиците. Согласно членовите 26 и 30 од Законот за гробишни и погребални услуги, бидејќи во градот Виница е отворена капела, повеќе не смее да се движат поворки низ градот со покојното лице. Тоа е пренесено и до луѓето од Македонската православна црква, значи тие го знаат исто тој член од законот, така да во иднина нема да бидеме сведоци на поворките кои што се луѓе како се движат во градот Виница, што е непријатна слика за сите. Сите верски обреди како што се вршат до сега по пелата си остануваат исто, само со тоа што се скратува поворката. Свештеникот си оди дома, прави три саги и потоа пак опелото го врши во црквата на градските гробишта. Исто така си останува и досегашната цена. Преуредувањето и адаптацијата на просториите за градска капела, Обштинската каса ја чинеше околу 2 милиони денари, а како изведувач на градежните зафати беше фирмата Дама 2.